www.facebook.com, enter. Многу ме нервират, искрено да ти кажам, тие што викат дека Facebook како социјална мрежа и ние што имаме Facebook профили немат социјален живот. Како да не? Тоа што не излегувам од дома јас веќе две недели не значи дека немам социјален живот. Facebook за мене е прозорец кон светот. И јас веќе долго време лајкнувам еден. Го аднав и тој ме конфирмна. Има доста долг статус, малку паметот му е краток, ама волшебен профил има и ѕидот секогаш му е среден. Сликата да не зборувам за неа. Ама приметив дека и тој не е равнодушен. Почна и тој да ме лајкнува и да остава коментари за тоа колку ми е добар профилот или некој линк. Излеговме неколку пати на чат. Знаете, чат е она место десно од профилот долу, каде што излегува ова имињата на сите и си пишуваш со нив. Нонстоп си излегувам со него таму. Морам да ви признам дека воопшто не бев воодушевена за сето ова, затоа што зборувавме различни јазици, ама љубовта не познава никакви бариери. Но почнав да учам нормално. На почетокот тешко ми оде оние неправилните глаголи како што се БТЛ, ЛТФ, ОМГ, ама затоа специјалитет ми се лол, ХХХ, хихихи и смајлите. Од време на време почна и тој многу почесто да ме лајкнува. Дури еднаш излеговме и на MSN. Таму барем можеме на мира да си правиме муабет без тоа да мислиме дали некој ќе ни го гледа профилот или не. Нотификација. Керко, ајде, доаѓај да јадеш или барем искапај се, те немаме видено две недели. Мајка. Ќе дојдам за 5 минути! Абе, супер ми е со него. Секоја вечер излегуваме, се дружиме, разменуваме слики и линкови. Искрена да бидам, размислуваме и за свадба, да, да, да. Ќе ги собереме цел чат, ќе ги повикаме сите. И најдобрите музичари од YouTube ќе ни пеат на свадба. А специјалитети ќе имаме од најсвежите производи на Фармвил и на Фишвил. Нотификацијата за моето историско да ќе стои на мојот профил, дури размислувам и за тоа да му пратам покана Married with, а тој се согласи дека ќе го направи истото. Па што, ќе си купаме после еден стан во, како се викаше ова, Јовил, да. И мислам дека му имат понудено да работи во Mafia Wars и на крај краеви, ако не, па ќе играеме покер на Facebook. А многу сакам ја да си земам едно милениче од Pet Society. За гостите кои што ќе бидат поканети на нашата свадба, ќе направиме една група. Сите што не сакаат и што имаат некој што не сакаат нас, за да можеме сите да се сместиме. Ќе ги мразиме хејтерите и ќе ги сакаме тие што не лајкнуваат заедно. Јас му ветив дека ќе му бидам верна и дека никогаш нема да лајкнувам ниту еден статус и дека нема да излегувам со никој друг на чат. И тој ми вети исто. Децата ќе ги правиме на Фотошоп и ќе живееме заедно среќно се до крајот на Facebook или се додека не ни ги укинат профилите. Тоа е социјален живот.